Ако те пронајде ова видео, знај дека оваа порака е токму наменета за тебе. Оваа љубовна викенд вајб енергија ќе ти донесе еден огромен благослов кој што ќе бидеш во една огромна веселба, твоето срце ќе заигра, но знај дека сето тоа што ќе го добиеш за овој викенд ќе биде во енергија да си манифестирал персона која што токму влегува сега во твојот живот. Оваа порака, доколку ве најде сите вас, ќе биде во енергија да спознаете и дознаете во каква енергетска вредност ќе бидете во љубовна енергија овој викенд. Оваа порака ќе биде токму наменета за персони кои што во изминатиот период манифестирале огромна енергија на љубов, да овие персони кои што манифестираат енергија на љубов, запознавање на нова љубовна енергија, за влез на нова љубовна енергија во нивниот живот, или пак персони кои што сака да сретнат својата сродна душа, или пак енергија да го сретнат својот близаначки пламен, но вистински близаначки пламен ќе биде токму во данлодирање на оваа нивна енергетска вредност. Во изминатиот период, доколку комплетно сте посакале да влезе некоја нова персона во вашиот енергетски дел, во вашиот љубовен смер, токму универзумот сега ви го дава тоа право да го искусите, но и да запознаете за некој од вас оваа персона. Оваа персона е Divine Masculine енергија, каде што ќе биде во енергија на кавалерство. Оваа персона ќе дојде до вас со понуда за да се сретнете, да се запознаете за некој од вас доколку сте во контакт преку социјални мрежи или пак дека сте во контакт со преку препознавање или пак сознавање, или пак сте ја сретнале оваа персона, но не сте оствариле никаков контакт, е токму сега ќе се случи во вашата енергија. За некои од вас кои што сѐ уште ја очекуваат својата персона при нивна манифестација, токму оваа персона доаѓа во вашата енергија овој викенд и затоа токму оваа љубовна енергија излегува во денешната порака. Оваа персона е од круцијално значење за вас, Divine Masculine енергија, каде што ќе биде во енергија на понуда, состанок, каде што за некој од вас ќе ви поклони, ќе ви подари цвеќе, да биде во енергија на запазување на неговата умесност во љубовна енергетска вредност. Оваа персона е многу креативна енергетска вредност, каде што и за некој од вас ќе знаете дека доминантна енергија на овој доминантен маскулин divine енергија, каде што и доминантен хороскопски знак или пак доминантна е ватра во неговата енергетска вредност, оваа персона ќе биде во енергија на избалансирана персона, каде што и неговата чакрена енергија ќе биде во балансирање. Оваа персона е токму креативна во љубовна енергетска смисла или пак во романтична, каде што и ќе ве разгали за вас divine feminine енергии, да знаете и спознаете дека токму влегува во ваша енергија овој викенд еден огромен divine masculine или пак божествен маж, каде што и е во ватрените знаци Овен, Лав, Стрелец, каде што оваа персона ќе ви подари еден состанок, ќе бидете во енергија на гламурозна енергетска вредност, каде што оваа персона е премногу креативна, работи во креација, ствара во неговиот ум една љубовна енергетска вредност, романтична енергетска вредност, каде што и оваа персона зрачи, комплетно зрачи, осјајува или пак е во енергија баланс, каде што и оваа енергија е просветлена. За сите вас ќе значи дека оваа персона има усогласена чакрена енергетска вредност. Знајте и спознајте дека во Овој викенд во ваша енергија влегува љубовна енергетска вредност, права љубов која што ќе остане во трајна енергетска вредност, но Divine Feminine енергиите или пак божествените женски енергии токму ова го манифестирале. Енергија да влезе Divine Masculine енергија во нивниот енергетски љубовен дел, каде што и ќе дојде до спознавање и сознавање на оваа љубовна конекција. Вие две енергии сте божествени, каде што и универзумот ве спојува комплетно на еден начин овој викенд. Да знаете и спознаете дека оваа персона има премногу една издигната енергетска вредност, каде што оваа енергија ќе биде токму за вас љубовна. Во вашиот живот влегува вашата сродна душа. Енергија каде што оваа сродна душа ќе ја препознаете и сознаете во енергија да ви подари цвеќе, да ви подари една романтична енергетска вредност, каде што првото негово излегување ќе биде во енергија да ви подари цвеќе, нежност, љубов, каде што и ќе бидете во енергија на гламурозна енергетска вредност, ќе се осеќате сакано, ќе се осеќате романтично, каде што и ќе добиете усогласување со оваа персона. Конекцијата со вашата енергија, значи, вашата љубовна конекција ќе биде преку креативност, енергија да бидете усогласени преку универзумот, но и да спознаете и дознаете дека токму вашата манифестација влегува овој викенд во вашата љубовна енергија. Комплетно вашето патување започнува од овој викенд, драги мои, да знаете и спознаете дека ќе бидете во енергија на едно огромно авантуристичко патување, каде што и ќе направите пат за продолжување во вашата енергетска љубовна вредност. Да знаете и спознаете дека овој Divine Masculine или пак божествен маж е во ваша енергија. Токму за некој од вас ќе биде во запознавање и дознавање на овој Divine Masculine или пак Divine Feminine енергија, каде што и ќе бидете во усогласување на вашите енергии. Овој викенд ќе биде исполнет со љубов и романтична енергија, без разлика дали сме во ретрограден Меркур, енергија да спознаете и дознаете за персона која што сте ја манифестирале. Можеби оваа персона е од вашата прошлост, но за некој од вас, за други пак од вас ќе биде да оваа Divine Feminine енергија или пак божествена женска енергија е во водените знаци Риба, Рак, Шкорпија, премногу интуитивна, премногу романтична, сексулјава, енергетска вредност, да знаете и спознаете дека од таа персона е во енергија на ваша љубовна, романтична, енергетска вредност. Овие космички пораки ќе ви дадат една огромна вредност да изградите гравитација на љубовта, енергија да спознаете и дознаете дека токму божествениот маж или пак божествената Divine Feminine енергија овој викенд влегува во ваша енергетска вредност. Дознавате и спознавате дека вашата манифестација за сите вас кои што сте манифестирале во претходниот период персона која што е ваша сродна душа, влегува овој викенд во вашата љубовна енергија. Се надевам дека ќе имате добро среќа и сознаете и спознаете колку сте вредни и колку сте љубени од овие две енергии, Divine Masculine и Divine Feminine енергии. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!